Здраво, вие слушате радио канал 103. Ова е 72-то издание на емисијата ТВ 103, односно специализирана радиоемисија посветена на актуелни и квалитетни ТВ серии. А денес ќе ви говорам за една уникатна ТВ серија која носталгијата кон 90-тите ја зајакна на неколку рамништа. И најочигледно е тоа што беа ангажирани две актерки кои, и тоа како беа синоним за 90-тите години на минатиот век, секоја се разбира на свој начин е олицетворение на оваа деценија, со жандровските дела кои ги реализира во таа декада, потоа со помош на богатата музичка ризница која ги слави најреминесцентните композиции кои ја одбележаа деценијата и се разбира ситуираноста на действието во оваа декада си носи своји прерогативи кои се препознатливи пред се за 90-тите. Денес ќе ви говорам за тимот на фудбалерки кои заглавуваат на една локација која е оддалечена од цивилизираниот свет и нужно е да преживеат огромен временски период, снаоѓајќи се како што знаат и умеат, препуштени на дивината и пречекурувајќи пред се преку прагот на јасно зацртаните нормативи, кои во цивилизираниот свет сме се договориле дека е недопустливо да се преминат пред се без реперкусии, но на овој Lord of the Flies предел, кај што заседуваат овие Mean Girls, важат правилата кои ќе ги наметне пред се оваа заедница интегрално во неа. Станува збор за ТВ серијата Yellow Jackets, за која ќе ви говорам во денешното издание на ТВ 103, која го започнавме со композициите на Wild Dogs Moan, односно еден прекрасен стонер рок бенд кој што ни доаѓа од Данска со силни влијанија на блуз рок од минатото, значи еден цврст рок н рол призвук од кој што имавме можност да слушнеме прекрасните I Am the Mountain, њујоршката Bad Lieutenant Nabil Ferrara под негово силно влијание и се разбира Ain't Them Body Saints. Во продолжение ќе ја слушнаме Call Me By Your Name, која што исто така се наоѓа на албумското издание Wild Dogs Moan, која што го носи насловот од самиот бенд. А доколку сакате да дознаете како би преживеал тимот на фудбалерки кои што се одцепкани од цивилизацијата, тогаш вие сте на вистинската фреквенција која понира од сферата помеѓу појавното и имагинарното, кај што се крие еден притаен меѓусвет, нудејќи можности за вгатнување на енигмите на постојањето. Јас сум Златко Ѓерески, а вие останете вклучени. Започнува програмата на ТВ 103. Вие го слушате 72-то издание на емисијата ТВ 103, која што е посветено на ТВ серијата Yellow Jackets, која представува американска психолошка хорор мелодрама, односно ТВ серија која што е создадена од страна на брачниот пар Ешли Лајл и Барт Никерсон, кои што имаат работено на Наркос Мексико, на Dispatches from Elsewhere и на The Originals. Серијата се емитуваше на Showtime, односно тоа е кабелскиот оператор кој во минатото имаше одлични жанровски ТВ серии, кој успеваше на некој непотребен начин да ги обезвредни со пресекување во корен, што се надевам дека нема да биде лоша практика која ќе се примени и на оваа серија. Последните серии за кои што ви говорев од оваа продукција беа Dexter New Blunt и Your Honor, така што иако имаат скромна понуда, која се базира на архаичниот пристап на недела за недела, се задржува на квалитетна селекција. А од оваа продукција ја гледам Super Pumped, која што моментално се емитува и која ќе заврши, ќе добиете засебна емисија за неја, ви ветувам, затоа што е доста квалитетна. А покрај неја во април во најава се The First Lady и The Man Who Fell to Earth, а во текот на оваа година ќе ги добиеме и American Gigolo, Let the Right One In, Three Women, така што будно следам што се емитува на овој сателитски канал, кој е присутен на сцената уште од 80-тите. Yellow Jackets се емитуваше во недела, непосредно по прикажувањето на Dexter New Blood, така што има две хорор серии кои во ист ден ги емитува една по друга, што беше одлично решение од страна на Showtime. Сепак, морам да посочам, како и во секој епизод на ТВ 103, дека
принципот недела за недела за мене конкретно не ми функционира, посебно кога се во прашање серии како ова, која ниту еден мој пријател не ја гледаше додека излегуваше, па ни откако им ја соопштив, така што немам со кого да ја дискутирам додека таа се објавуваше недела за недела, па затоа ја одлучив да не ја ни гледам за време на емитувањето, но ја збирав и пред последната недела од емитувањето решив да ја почнам, па со тој начин што би ја завршил навремено додека се емитува последната епизода. Започнува со емитување 14. ноември минатата година, а заврши на 16. јануари ова, број 10 епизоди со време трајање од речиси 1 час, минус рекламите, значи се уште го задржува тој телевизиски принцип, што значи дека речиси 10 часови се потребни да изгледате оваа серија во целост, што е прилично голем потфат, па затоа мене ми требаа неколку денови од зимскиот распуст да ја изгледам, но сепак го преферирам методот на собствено дозирање, така што тоа мене најмногу ми одговара, па на вас ви оставам како ќе си ја искусите оваа серија со оглед на тоа што сега е веќе излезена и може да си ја дозирате по ваша мерка. Во серијата ставаме збор за фудбалерки од средношколски тим, кои што имаат една авионска несреќа додека летат за да учествуваат во националното првенство, значи се регионални шампиони, така што се прилично добри фудбалерки и треба да се надпреваруваат на национално ниво, на кој авионот им се срушува во напуштаниот канадски предел, кај што ќе мора да преживеат со лимитираните ресурси во период од 19 месеци. Тие што ќе преживеат ги забележуваме во полоснежен период, во денешницата, со дистанцата од случувањето од 90-тите, значи едно 20-30 годишен период, по несреќата, но се прави една константна паралела со одвивањето на настаните, како и тие влијале за образувањето на девојките, кои што морале да се носат со траумите од несреќата во денешните жени во кои што нели имаат прераснато и се имаат престорен. Повторно се собрани за тоа што некој им праќа разгледници со планински релјеф од местноста каде што имаат заглавено, со нацртан симбол кој што е користен во ритуалите кои се одвивале на самиот предел. Сите ги интересира како преживеале тие 19 месеци, без разлика дали се сиромашни и богати, едноставно сите кои што им приоѓаат се љубоморни на овие девојки кои што успеале да преживеат во оваа дивина. Со оглед на тоа што во прашање се тинејџерки со изобилие на хормони кои заглавуваат на една локација, неизбежно е да започне да се одвива овој Mean Girl сценарио, кај што ќе се создаде една хиерархија помеѓу нив и секоја е подготвена да забие нож во туѓиот грб само за да преживе. Од чинодействието на 2021 година можеме да забележиме дека секоја на свој начин не се справува со преживеаната травма и доаѓа до своевидно реобединување на врсничките, кои имаат недорешени замерки, кои со години ги чувале во себе, кои отвора нови проблеми помеѓу нив. Ова Coming of Age серија допира до рамките на менталните болести, исправувањето на травматичните текови, созревањето на ликовите пред се, кои што се поистоветува со челичењето на нивните примални нагони за преживување, представувајќи ги пред се принципите на кои што се базира денешното обштествено уредување во САД. Pilot, F-Sharp, The Dollhouse, Bear Down, Bloodhive, Saints, No Compass, Flight of the Bumblebee, Doom Coming, Sick Transit, Gloria Mundi се насловите на епизодите, а гледаноста на епизодите во САД се движеше од 200.000 до 300.000 гледачи на нивното премиерно прикажување, нешто под гледаноста на Dexter New Blood, кои што сепак се денешните најгледани серии кои што се емитуваат на овој канал. Уште од август 2017 година Warner Bros. Најавија дека се подготвува женската верзија на Lord of the Flies
иако првично сакале да се одвива действието во 70-тите и 90-тите години, меѓутоа го поместиле за 90-тите и за денешните текови, што мислам дека е многу посоодветно решение. Фали таа 90-ти носталгија, со имаат својвиден аутлайн за 5 сезони да се одвива оваа серија. Да се надеваме дека Showtime ќе имаат разбирање да го проследат овој тек на наставите кои што се кои што ги затекнале самите девојки во овој период од 19 месеци, дека би биле комплетирани за овие 5 сезони. Иако HBO беа во игра за купување на серијата, тие си имаат своја тинеџерска драма, па Entertainment One си ја зеде под своја закрила. Почна се снима на планината Мамут во Калифорнија, пред се, таму беше ситуиран пилотот, а продолжи со снимање во Ванкувер, нели град каде што се снима се живо и диво во Холивуд. За пофалба е прекрасниот избор од 50-те композиции, кои што се временска капсула на 90-тите, музика која ја одликува пред се оваа деценија, музика со која што првата сезона на ТВ 103 не би била тоа што е, заради тоа што беше пред се оваа емисија наменета за подхранување носталгијата во денешницата, меѓутоа денес има сосема поразличен тек, а на најдобар можен начин е пресликана оваа деценија со композициите кои што ќе слушнете во оваа серија од Alanis Morissette, Smashing Pumpkins, Salt and Pepper, Hole, PJ Harvey, Peaches, Portishead, Kim Wilde, Cranberries, Ultravox, Jane's Addiction, Dinosaur JR, Republika, The Prodigy, Mazzy Star, Seal, Offspring, Ace of Base, Enya. Мислам дека сите реминесцентни музичари кои што ставиле белек на оваа деценија, барем по една композиција, имаат во самиот саундтрак за оваа серија. Серијата доби Critics Choice Television награда за најдобра актерка и Final Draft награда за најдобар нов глас и има номинација од Writers Guild на Америка, но поради незината уникатност и пред се жанровска афилијација, мислам дека ќе биде заобиколена во трката за Еми и за глобусите, за жал, затоа што мислам дека е неправедно занемарена, но тој што нема да ја гледа, не ни знае што всушност пропушта заради тоа што има различни жанрови кои што се преплетени во неја, различни тонови кои што се обидува да ги балансира. Така што ова е еден интересен сплет на околности кој што ретко на кое друго место можам да го погледнам или сум имал можеството да го направам. Така што е еден уникатен бисер во ѓерданот на сите ТВ серии кои што денес може да ја погледнете и е топла препорака од моја страна да и дадете шанса и да се препуштите на лудите текови кои што се забележливи во контекст на овие злобни девојки кои заглавуваат, уште еднаш потенцирам, 19 месеци во Дивина во 90-тите, кога немало мобилни телефони кога можат тие да искомуницираат надвор од овој предел, со оглед на тоа што еден од ликовите го крши единствениот уред со кој што може да комуницираат од самиот авион, заради тоа што си ја препознава својата улога на во оваа Дивина. Едноставно се препородува и повеќе сака да остане во неа отколку во цивилизацијата. Кој од тие ликови е тоа, ќе дознаете во понатамошниот тек на емисијата. А тука ќе направиме на кратка музичка пауза, имено во продолжение ги слушаме сладжерите, односно великаните на овој музички пристап, односно феноменот кој што се нарекува Crowbar, моќниот думерски бенд кој што ни доаѓа од Нью Орлинс, кој што пред се продираат и го амалгамираат нивниот дум пристап со хардкор панк сцената, предводени од Кирк Вајнстајн, односно тоа е еден од двигателите пред се на ова underground heavy metal сцена на New Orleans. Тој заедно со Томи Бакли, Мед Брансон и Шейн Уисли е последната постава која што
е реминисцентна за овој бенд, кој го издава својот 12-ти албум за имен Arcade Heavy, именуван како Zero and Below. А од овој албум ќе имаме можност да слушнеме прекрасните композиции The Fear That Binds You, Confess to Nothing, Crash Negativity и Reanimating a Lie, кои се наоѓаат уште наш потенцирам на одличниот албум Zero and Below, кој е повратнички албум за нив по период од 6 години. The Serpent Only Lives, Only Lies, се извинувам, е албумот кој што го издадува 2016-та, а јас си имам запознаено 2001-та со нивната музика, со прекрасното издание на Sonic Access in its purest form, кој што ден денес клее во мојата душа, кога и да го слушнам Crowbar и нивните гнасни и мрсни и тешки рифови од еден тон ме подсетуваат на ова прекрасно албумско издание, меѓутоа тие од тогаш до денес има дополнителни 11 албуми кои што ја збогатуваат нивната дискографија и Zero and Below е уште едно од нив каде што може да ослушнете нивниот масивен звук кој што е наменен да уништи светови. Така што и слушаме Crowbar и потоа се враќам во етер да ви говорам за улогите кои што ги глумат актерите и актерките во Yellow Jackets. Уживајте! Вие слушате радио канал 103, ова е емисијата ТВ 103 со својата 72-ро издание, посветено на Yellow Jackets. А во овој сегмент на емисијата сакам да ви говорам за актерите и актерките, односно за улогите кои што ги имаат во оваа серија, која што е предводена од Мелани Лински и од Софи Нилсен, односно тие се тинеджерската и возрастната верзија на ликот Шона. Таа е поранешната најдобра пријателка на Джеки, таа е интровертка, која што не е толку повлечена за да не е заврши со дечкото на незината BFF, односно на незината најдобра пријателка. Таа е примена на Браун, така што е прилично интелигентна. Меѓутоа, заглавува со возрастната незина итерација, со маш кој што ја изневерува, има прилично неодговорна ќерка, и се заљубува во механичарот на кој што, со кој што има судир со незиниот автомобил. Таа се обидува да се најде пред себе си, но секогаш е спречена од околностите и носи одлуки во кои ги обљубува саканите и ги предава близките оваа очена домаќинка која што забременува уште во дивината која заглавува како тинеджерка. Дечкото со кој што спие од денешницата Адам, е или не е тој што се представува со оглед на тоа што таа добива некаков си друг впечаток од него и смета дека и таа е изневерена од неа, меѓутоа луѓето кои што смета дека другите ги има намера да ги злоупотребат, најчесто се и самите од тој ков. Така што Шона е еден прилично компрометиран лик, кој си има свој мани и тоа може да ги забележиме тие мани кои се доминантни и во тинеджерската и во незината возрастна итерација, со оглед на тоа што актерките меѓу себе соработуваат за да воспостават свој виден манеризам, кој што ќе одговара и ќе се пресликува и во едната и во другата верзија, заради тоа што луѓето не се менуваат и ги повторуваат тие навики кои ги стекнале од нивното детство. Така што круцијално е за оваа серија актерките кои што ги глумат детските, односно тинеджерските и возрастните интерации да бидат синхронизирани во одреени постапки кои што ги практикуваат. Тони Сајпрес и Джасмин Савој Браун се возрастната и тинеджерска верзија на Таиса. Та возрастната верзија сака да биде сенаторка, таа е медиумска личност која што има сопруга, а незиното дете гледа демначки, е фрустрирано и е насилно, кое треба таа да го подучи, да биде модел на кој што ќе се угледува. Меѓутоа, таа е решителна и тврдоглава, ја крши ногата на Ели како тинеджерка со клизачи насреде тренинг. Така што уште од првите 10 минути можеме да заклучиме дека таа сака да победи по секоја цена, ги отстранува слабите околу себе,
воопшто не е тимски играч и страдаат најблиските од незината заслепеност и своеволност се и фриволност. Пред се се кандидира да раководи со Нью Джерси и истата потреба за победа ја манифестира и во незината политичка кариера, криејќи ги фрактурите на семејството. Како тинејџерка ја открива својата сексуалност, односно незината склонност кон истојот пол, а како возрасна и се распаѓа бракот на средја кампања, за која што нели има повеќе време од колку за незините најблиски. Тоа што си прави ритуалчиња, умее да месечари, тоа е нешто друго. Така што овој лик има многу недообјаснети пориви, како таа жртвува се што ѝ е мило и драго за да ги добие изборите, например, што го дознаваме на крајот на првата сезона, така што има мистерии кои што не ги одгатнува овој лик, кои што едва чекам да ги дознам во наредните сезони. Ела Парнел ја глуми Джеки, која што е капитенка на тимот, која умее да ги раководи низините соиграчки, додека не се судри со Таиса. Поранешната пријателка е Джеки на Шона, таа е екстровертот, таа е популярната девојка, која што оди со дечкото, кој што исто така спие потајно и со низината најдобра пријателка, која не ни застанува на незината страна. Таа е навикната да биде на врвот на хиерархијата во училиштето и не може да се навикне на хиерархијата која што постои во дивината. А во денешницата таа, за жал, е мртва и Шона оди на незините роденини кои што организираат се уште незините родители. А на крајот на првата сезона дознаваме и како таа умира отфрлена од страна на заедницата која што се воспоставува на островот. Така што многу тешко се приспособува таа на новите закони кои што се наметнуваат и не е веќе лидерката на фудбалскиот тим на самиот остров. Джулијет Луис и Софи Тачер ги глумат возрастната и тинеджерската верзија на Натали. Ја запознаваме во групна терапија, секс, дрога и рок-н-рол користи за компензирање на незините трауми, а во детството таа е рокерката која што се дружи со дечко која што има мајица од Мерлин Менсон. Таа е трейлер треш девојка која се спријателува и се заљубува во Тревис, синот на тренерот по летот, кој го бара во денешницата и откако ќе излезе од рехабилитационниот центар како возрастна, Кевин Тенс е името на дечкото кој што е менсоновецот, односно дечкото кој што ги делил незините музички афинитети, кој се уште е заљубен во Натали и ја вади дури од затвор, меѓутоа таа си сака бед бојс и го злоупотребува малтене. Деструктивна е, антисоцијална, па како би се мувал со неја додека јас сум бил во средно заради тоа што ете, таков тип на девојка би одговарала на моја афинитети и интереси додека јас сум бил средно, така што не говори тоа многу високо за мојот вкус на типови на девојки од средно училиште, што е сосема поразлично тоа што би го преферирал денес. Ја прогонуваат кошмари за низиниот татко, која што си ја распукува неговата глава. Сирока девојката Jinx Addiction и Dinosaur JR и како млада и како возрастна стрела прецизно и прилично се разбива од фудбал, така што е една опасна девојка која што Джулијет Луис и тоа како знае и умее да ја одглуми заедно со низината итерација од младите години Кристина Ричи и сами Хана Рати се возрастната и тинеджерската верзија на Мисти. Таа во училиштето раководи со училиштената опрема, како возрастна е негувателка, но и социопатка, која што по несреќата ги демонстрира низините негувателски способности, но и социопатските садистички тенденции, сечејќи ја заглавената нога на тренерот, ја задеваат како мала за тоа што е грда од страна врсничките, како што тие категоризираат, а како возрастна очајно сака садистката да си фати дечко, кој мисли дека нешто и фали во главата, например, во на еден од незините состаноци. Секојаш размислува како да изманипулира некого во дадениот миг, не мисли долгорочно, но знае да не ни знае пред се да прочита емоции на просторијата, што е чинител во линија на социопатологијата,
која како возрасна оди на роуд трип заедно со Натали, а како млада ја гледаме како дел од маскираниот култ на канибалки. Таа е несреќна во најсреќна, се извинувам, несреќна е во школото, меѓутоа е најсреќна во дивината и инспирацијата за ликот го гледа во Ed Kemper во Mindhunter, како и ликот на Кети Бейтс во Мизери. Би се разбира култиските од Wild Wild Country. Прекрасен, непредвидлив лик, кој ја држи репортерката како заложниц, како ја што ќе сака се доближи до преживеаните девојки од авионската несреќа, која, иако ќе ја пушти да живее, нема да ја дозволи да ја издаја незината тајна. Мисти го има скршено радиото во авионот, за да не ги контактираат, за да може да се наметне во дивината, така што е крајно манипулативна и прекрасен лик за гледање и за уживање во низините сплетки кои што сама на себе си ги прави. Накратко што ја и напоменеме Кевин Алвес, кој што оглуми Тревис, постариот син на тренерот Мартинес, кој го наоѓа таткото надено на дрво, заљубена во него е Натали, а во дивината зборувам во Канада, а во денешницата исто така, каде што таа трага по него, меѓутоа токсичната љубов нема да се реализира комплетно заради тоа што го наоѓаме обесен на Ортома во денешницата и таа смета дека неговата смрт е нарачана, односно дека некој е замешан во, односно дека е убиен со оглед на тоа што се повлечени парите од неговата сметка по неговата смрт. Стивен Кругер го глуми Бен Скот, односно тоа е младиот помошник тренер кој останува без нога, кој е гей, кој што го сака Мисти. Единствениот возрастен кој што преживува по авионската несреќа, е така да потенцираме, кој се плаши дека него ќе го обвинат за самата несреќа, со оглед на тоа што нема девојките, нели, да ги обвинуваат за тоа. Потоа имаме Ворен Кол и Джек Дефио, кој што се возрастната тинејџерската верзија на Джеф Садеки. Како млад, тој оди со Джеки, меѓутоа завршува со Шауна, како возрастен е незиниот неверен маж кој продава мебел, но не е многу заинтересиран за неа. Го базира ликот актерот на негов пријател, но не се сретнал со младиот кој што го глуми, затоа што доцна доаѓа и се приклучува пред се на екипата, иако останатите тесно се поврзани и соработуваат со младите колешки, например, уценувач на домаќинките за да ги плати лихварите во кој што е во долгови, кој што прави дополнителна сплетка за Шона. Потоа ги имаме Кортни Итон, кој што ја глуми Лоти. Таа е фудбалерка која е под медикаменти, која се плаши да влезе во најдената куќа и најверојатно си има халуцинации кои што ги слуша и гледа. Не и ги гледаме ние халуцинациите, заради тоа што таа е обседната, например, говори на француски во една сеанса, ама халуцинира како мала уште, не знаеме многу за неа, може би е лидерка на култот, која што ги става символите на секаде, става еленски рогови на глава, која е запоседната од незините визии, зема апчиња против шизофренија, ќе си ги стави роговите и ќе ги предводи едно култче и ќе ги повлече парите од сметката на мртвиот Тревис, така што е лик кој што ќе се развива најверојатно во втората сезона и ќе дознаеме како раководи со култот. Лив Хјусон е Вен, своја глава голманка, која се лути на Джеки затоа што не ја спасува на несреќата, меѓутоа се помирува потоа, таа се мува со Таиса, која ја претепа која што ги во моментот која ги нападна волци. Кеја Кинг е Акила, таа е член на Yellow Jackets. Не дека има многу реплики во тимот, но е нова Илијата во тимот, односно која што доаѓа во воспоставениот тим. Карло Санц го глуми тренерот Мартинес, тренерот кој што завршува надеан на гранка од дрво на сообраќај на авионската несреќа. Джейн Гудоп ја глуми Лора Ли, таа е христијанка која што кажува молитва пред тренинг и за така фудбалерка, која што чесна е што сака да внесе колку толку некаков си ред на самиот остров. Меѓутоа наоѓа и авионче, односно цесна наоѓа, што ќе ја лета во незината пропаст, која како мала си ја удрила главата во базен и мисли дека Господ ја има спасено.
а не спасителот на базенот, меѓутоа Господ ќе си ја земе со неа очигледно со начинот на кој што таа ќе пилотира. И да не ја забравиме тука Тонја Корнелисе, односно Проламанда Диксон, која што се возрастна тинеџерска верзија на Ели, девојката која што таи се намерно ќе ја скрши ногата со клизачи, па затоа и нема да заврши во авионот и ќе ја спаси животот на некој начин, која што е болна за слава во денешницата, која што ја има фудбалерките, но не и не. Значи, забележуваме тим составен од борбени фудбалерки, кои мораат докажат дека може да соработуваат и надвор од теренот, препуштени сами на себе, тие уште пред да полетаат наметнуваат менталитет на чопор против нивни врснички. Имаме тинејџерки кои што се на валиум, на печурки, на хемикалии, забележуваме зајаци, волци, мечки кои што воопшто не се поштедени од нивните деанија, па и елени. А дечкото на Натали ги сакал Нирвана пред да станат популярни, Gatekeeper. Ама ова прецес се тинеџерски муабети кои што имаат помеѓу себе за музика кои што сите ние кои што сме растеле со Нирвана и сме растеле со рок н рол, сме ги правеле, сме кажувале дека се комерцијализирале, не се комерцијализирале, мислам, тие се детски болести кои што сите сме ги надминеле и се пристојни муабети за 90-тите кои што исто така стремесцентни. Прашање е, кој е тој хантер кој што се наметнува во халуцинациите, се надеваме дека во наредни сезони ќе одознаеме, кој што живеел, например, во куќата, кој што ја поседувал, кој е тој, например, кој што ја поседувал Цесната, или каде е Хави, односно братот на Тревис, кој што исто така исчезнува. Значи, ова се прашања кои што се наметнуваат и се неразрешени за крајот на сезоната, меѓутоа се надеваме дека ќе бидат разрешени во текот на наредната. Тука ќе направиме на кратка музичка пауза, имаме ново продолжение и ги слушаме одличните Sleep Wolf, бенд кој што ни доаѓа од Шведска, стонер рокери кои што не се кријат да ги потенцираат нивните пориви во окултизмот, имено тие го издаваат нивниот албум Sunbeams Curl, кој што е составен дел од еден од најзначајните стонер рок лейблени на денешницата, односно издавачот Heavy Psych Sounds, така што заслужно се наоѓа овој албум на овој лейбл. Од него ќе слушаме прекрасната Satan is King и доколку имаме време ќе слушаме Sex Magic Manifestation, Man Under the Mountain и Todd Licker Mushroom Picker. Така што уживајте со прекрасниот звук на стонерите Sleep Wolf и потоа се враќам ветер да ви говорам за одредени спецификации кои што ги има ТВ серијата Yellow Jackets. Уживајте. Вие слушате радио канал 103. Ова е 72-то издание на емисијата ТВ 103, специализирана радио емисија за актуелни и квалитетни ТВ серии, а во денешното издание ви говорам за Yellow Jackets. За крајот на емисијата сакам да ви коментирам за одредени спецификации кои што ги поседува ова ТВ серија, врз основа на тоа што имам свој начин за анализирање на сето тоа што ја одбележува и ги содржи пред се квалитетите и аномалиите кои што ги поседуваат сериите, а ова има најава, за разлика од многу други серии, и тоа најавата е прекрасна, долга е, како што можете да слушнете, дури и од минута и пол, меѓутоа има луда монтажа на видеоснимки со трекинг, со прескокнување на видеоленти од 90-тите и од денешницата, кои што се амалгамираат, така што одлично се одвествува на сето тоа што се обидува да го евоцира со навраќањето во 90-тите и е пример за тоа како некој може да се потруди и да направи нешто што ќе биде препознатливо за една ТВ серија, како што е самата најава. А во поглед на режисерите, многу ме радуваше што хорор режисерката Карим Кусама го снима пилотот, а потоа епизоди снимаат и Джейми Тревис, Ева Сорхок, Дипа Мерта, Били Вудриф, Ариел Клейман, Дейзи Вон, Шерлер Мейер, а финалето го снима уште еден хорор ветеран, односно режисерот на Blair Witch Project, Едуардо Санчес. Музиката на оваа серија за пилотот ја прави Теодор Шапиро, кој употребува женски гласови за оркестрирање на ритуалната практика, а понатаму Крек Ведрен и Ана Варонкер
членовите на бендовите на Shout Out to Tink и Dead Dog се композиторите кои што ја прават музиката на останатите епизоди. Во контекст на сценографијата, ситуирана е серијата во училиштето, каде што учат тинеджерките, потоа продолжуваат да се одвија во дивината, наспроти домовите од денешницата, односно во зависност од имотност, односно колку се богати или ковите и сиромашни, на тој начин и се и декорирани. Во контекст на фотографијата, снимена е серијата со една камера, има мало десатурирање на флешбек, во флешбек секвенциите. Меѓутоа, во 90-те блика во полна боја, какви што се нели собите на тинеджерките од таа деценија, со постери, а искористена е и природата за да се снима на дневно светло и ноќни сцени во денешницата, освен кога е ритуалот во прашање. Но поглед на монтажата, преголем е снимениот материјал, премногу има арки, различни се тоновите кои што треба да се балансираат, така што тешко дека ќе го задржи се чие внимание, па колку ликови ви се интересни, толку ќе ви биде и занимлива и епизодата, која има за сите по нешто дефинитивно, иако еден сат сметам дека е премногу и тоа се чувствува во течението на една епизода. Поглед на костимографијата и шминката, како и самите периодизации кои што ги опфаќа, по 90-те се има еден начин на трендови модни кои што и практикува наспроти денешните, различна е бојата на косата и мейкапот во минатото, каде што е поекстензивно, по-драстично е изразувањето пред се на имиджот на девојките и дури имаме една хеловинска забава со сеанса која што се практикува. Погледа на природното го има во халуцинациите за време на ритуалите, каде што се појава, например, еден волк насреде коктел во денешницата. Така што неколку од ликовите халуцинираат, дел од нив ги забележуваме халуцинациите, дел од нив постануваат во нивните глави. Поглед на хумор и еротика, ова е серија која што започнува со фингеринг на Джеки и не дека не содржи тинејџерски сексуални ескапади, Карин Кусама и тоа како се има потрудено да ги има во пилотната епизода, дури возрастната Шауна користи вибратор за самозадоволување во оваа епизода. Меѓутоа, да беше HBO, ќе имаше повеќе голоти и експлоатација на нивните сексуални пориви, иако има една оргија која што е во зачетна фаза под дејство на печурките, која што исто така си има свој удел. Меѓутоа, хуморот доаѓа пред се во роуд трипот, каде што Джулијет Луис и Кристина Ричи го опфаќаат нивните Телма и Луис будалаштини, така што мислам дека Кристина Ричи ги носи овие хуморескни елементи со низините пред се луди одлуки кои што ги практикува. Поглед на специјалните ефекти, серијата започнува со cold opening, што е жанровска хорор тропа, која што имаме девојка која ја бркаат по снег, која паја во дупка, на која што има шилци, и се наденува на нив и умира, додека зад неја се појавува маскирана девојка, свежо излезена од ритуална практика. Значи, девојката е соголена, подоцна, опесена на нозе, со пресечен, и е вратот да се исцеди крвта од неја, и тоа е само дејствие од првите 15 минути. Така што подоцна излегува коската, која насреде клизачи ја крши ногата, насреде тренинг, забележуваме практика на канибализам. Така што специјални ефекти и хорор елементи на најсилен можен, еден од најсилните можни аспекти на квалитативите кои ги поседува оваа серија. Поглед на флешбеци, имаме спомени во спомени, имаме флешбек на флешбек, каде што младите девојки се присетуваат на нивното детство. Slow motion се употребува, например, на композицијата на Offspring, кога се реобединуваат од матурата. Имаме поделен екранист така на годишнината, представувајќи ги ликовите. To keep them separated, како што би рекле Offspring. Имаме сон во навраќање во авионската несреќа, со породено коковче, например, кое го сонува бремената девојка, и халуцинација имаме за појавувањето на волкот на забавата, лапаат печурки кои што се халуциногени, така што трипаат за време на оргијата. Джеки си прави муабет за време на една халуцинација со незината итерација во детството, односно со возрастната верзија на Шона, со Джеки од незината, така што
има накршнување на оваа халуцинација на ликовите, така што се игра силно со овие предсе елементи кои што жанровската кинематографија и тоа како знае да ги вметне во вокабуларот на филмскиот израз кој што предсе го поседува оваа серија. Потенцирам дека жанровски е сепак coming of age, психолошка хорор мелодрама со жанровски елементи, односно комедијата доаѓа во преден план кога возрастните ќе прават road trip. Едноставно има многу тонови и стилови кои што се мешаат помеѓу себе, а стилизираниот јазик е, се разбира, англиски, освен во сцените каде што се зборува на обседната, еден лик е обседнат и говори на, односно запоседнато е незиното тело и говори на француски, додека пак не се изведува на една последната сцена, мислам дека на латински се потенцира, која што исто така е составен дел од ритуална практика. Во поглед на недостатоците, уште еднаш потенцирам, предолги се епизодите, премногу има арки, има секаков тон кој што треба да се балансира, некаде поуспешно, некаде помалку, има дупки кои што ги води пред се мистеријата, налик Lost, например, има преголема неразјаснетост, минатото е за мене барем поинтересно од иднината, а мистеријата е поголема од објавувањето. Мислам дека ги чуваат откровенијата како резерва за идните сезони, што искрено бидам е на штета на првата сезона заради тоа што се предолги епизодите. Да, се набиени со действие, има два временски интервали кои што се развиваат паралелно, меѓутоа, многу мистерии останува неодгатнати и мислам дека картите не ги обелоденуваат доволно, колку што можеа или имаат можности пред се тоа да го направат, што уште еднаш потенцирам дека е на штета на сам на квалитетите на оваа серија. Погледам континуитетот на епизодите, тоа е задржан. Сепак, во секоја епизода дознаваме од сечија арка по нешто, иако знае некојаш да го изгуби ритамот на среда сезоната, сепак се посветува внимание на огромен број на ликови и максимално е набиен, уште еднаш потенцирам действијето, така што ритамот го губи во контекст на тоа што не се надоврзуваат мистериозните елементи и мелодрамата на тежнува. Тука е, може би, во средиштето, во затишето, пред бурата во оваа сезона и тука во филерите дознаваме нешто повеќе за табиетите, односно за манирите на ликовите. А за нивното градење, секако дека има ликови од минатото и има зошто тие се такви денес, така што се прави една паралела помеѓу тинеджерската верзија и модерната верзија, на односно возрастната верзија на овие ликови, а во контекст на некаква си паралела за адаптирање, два главни аспекти мора да се земат предвид, тоа е донер забавата, односно која се одвива 1846 година и несреќата, авионската несреќа на Андите, каде што заглавуваат екипата на рагбисти од 1972 година. Тоа се два настани кои што се врзуваат со канибализмот, кои што морале да практикуваат за да преживеат, кои се директна инспирација за ставање на овој женски тим на фудбалерки во Дивината. Секако имаме в пейджери, имаме бумбокс, имаме телефони, жичани телефони кои што се користат, така што ги има сите прерогативи реминисцентни за 90-тите. Alive е филмот кој што се базира на фудбалерите кои во 72-а имаат авионска несреќа на Андите. Слични серии ќе ги напоменеме само. Серии кои што врзуваат мистерија со заглавени ликови на едно место како што се Lost, The Leftovers, The Wilds, Generation, Alone, Hannibal, ајде ќе спомнеме, The End of This Fucking World, Dark, The Affair, We Are Who We Are, The 100, Manifest, The Society, Cruel Summer, The A-List, Dare Me, Delete Me, The Stranded, Station 11, Pretty Little Liars, Wayward Pines, Trinkets, Grand Army, The Grassy Sharp Objects, The Undoing, Santa Clarita Diet, The Lizzie Borden Chronicles, Girls Forever. Значи, ова е десетици серии кои што допираат на различни аспекти. Дали coming of age аспектите, дали аспектите на нереализирани домаќини, дали аспектите на мистеријата која што се одвива на овој пуст остров. Значи, допираат до најразлични
сегменти кои што се реминесцентни за, односно кои што се пред се препознатливи и ја одбележуваат Yellow Jackets како таква. Атмосферата на мелодрамата и на напнатоста се компензира, загарантирана е грелливоста и постигната е убедливоста пред се со актерските изведби. А во епилогот забележуваме осрнување на тело во денешницата, а претходната епизода нели беше оргијата во деветата, во десетата веќе доаѓа мечка во на самиот остров и завршува ножот по незината глава од страна на Лоти, а забавата за која што е предвидена за реобединувањето, односно за одматурата, се одвива во финалната епизода. Таиса е избрана за сенаторка, иако во домот има соба за ритуализирање каде што е жртвувано незиното куче. Джеки смрзнува надвор, додека врне снег, напуштена, односно избркана од страна на девојките. Натали се обидува да се самоубие во денешницата, и во мигот кога е подготвена да пука, ја збираат, односно ја киднапираат култисти. А Лоти, Вел и Марди приложуваат срцето, најверојатно мечката, на пресечено дрво, што значи дека некој култ ги надгледува случувањата и се оформува страна на овие три девојки. Барем овие три знаеме дека ќе ги практикуваат овие активности во минатото, може би во денешницата. Поглед на еволуацијата, голема ми е дилемата дали 8 од 10 или 9 од 10 да ја дадам, меѓутоа, многу се штедат за мистеријата, тоа ме влече кон осмицата, меѓутоа, нема ниту една друга серија која што има ова хибридизација, ова легура на најразлични текови, така што тоа повеќе ме влече кон уникатноста и носталгијата кон 90-тите, кон деветката, така што се уште е актуелна оваа дилема за незината еволуација. Поглед на продолжението, одобрено е дури во декември минатата година, за чудо од страна на Showtime, но не е све кажано за случувањата, дури сметам дека многу се крие. Зимата се уште не доаѓа, нели првиот снег паѓа, ова е првата зима, ќе има и понатаму со оглед на тоа што 19 месеци се треба преживеат во текот на овие избинувања. Како, тоа не знаеме. Меѓутоа, некој ќе биде изеден. Така барем мене ми мирис. Со оглед на тоа што природата во зима не е многу дарежлива и не баш ќе може да убиваат елени, верверички и птици или што и да би налетале во дивината во зима. Тешко дека тоа ќе може да ги прехрани. А тука, мислам дека може да ја завршиме емисијата. Ќе слушнеме композиција од Space Coke, односно ќе слушнеме Bride of Satan. Space Coke ни доаѓаат од САД, односно од Колумбија, од Јужна Каролина. Тие се Stoner Doom Band, кој што, како што и самото нивно име, потенцира си поигруваат исто така со окултот и со халуцинаторните наркотици, кој што се оставен дел од нивните чудни доживувања. И мислам дека се соодветен избор за аналоген на случувањата на самиот остров, така што нив ќе слушнеме композицијата која што се наоѓа на албумот Lunacy, тоа е трето нивно студиско издание, кое што го објавија оваа година. И вие го слушавте 72-то издание на емисијата ТВ-103, со Златко Јерески, кај што детално ги анализира квалитетите и неостатоците на Yellow Jackets. ТВ-103 е уникатен сигнал кој се појавува секој четврток на оваа фреквенција и во рок од 2 часа ви нуди дламенски поглед во значењето на актуелните ТВ-серии. До нареното издание, гледајте ТВ-серии и останете вклучени. Чао, чао!